Синдикатот на Фени Индустри сака да ја извести македонската јавност и да ги изнесе своите ставови поврзани со барањето на банките за стечај на компанијата. Ние како вработени знаеме дека условите за стечај се креирани вештачки и дека компанијата е во добра кондиција и спремна за производство. Компанијата има сопственици, има инвеститор и има услови за рестартирање. Во ситуација кога на светските берзи цената на никелот расте и кога беше обезбедена поевтина електрична енергија, банките одлучија да покренат стечај и за побарувања кои не се достасани. Доколку има друг поволен инвеститор за кој што банките само шушкаат, нека го повикаат на рочиште утре во Велес и согласно законот со обезбедени гаранции нека го сопре овој процес низ законска постапка. Апелираме и до УJП, како и до предстечајниот управник и надлежниот суд во Велес да ја одобри исплатата на заостанатите плати од повратот на ДДВ, за што е веќе испратено барање и очекуваме одговор. Се надеваме со иста брзина со која се подготвуваа документите за да Фени отиде во стечај. Истовремено, апелираме и до судот во Велес да ги разгледа сите последици од евентуалниот стечај на Фени за Кавадарци и околината. Судот мора да ја земе во предвид и евентуалната намера за намерно предизвикување на стечај. Во случај на отварање на стечајна постапка, само според законските прописи, процесот ќе трае најмалку 4 месеци, а банките како синдикат ги прашуваме јавно да кажат еден пример во Република Македонија на компанија каде банките побарале стечај и таа компанија се рестартирала. Таков случај нема. Вработените и останатите правни субјекти беа секогаш редовно исплаќани, дури и во најтешките денови, со оглед дека се работи за берзански цени, како на репроматеријалите, така и на финалниот производ. Апелираме до судот во Велес да го отфрли барањето за стечај. Ние како вработени сакаме да работиме и да тој стечај да го тргнеме настрана, да наставиме со работа, а тоа ни е најидеално решение во моментот, пошто стечајот сите го знаеме каков е. Господине Политов, дали имавте средба со Кацаров во денекот и доколку имавте, што е епилогот од таквата средба? Средба имавме во четвртокот по ручек, попладне со господинот Кацаров и тој најави дека ќе достави денеска најверојатно последна понуда до банките и дека ќе биде солидна, со добар бизнис план, долгорочен, и ако тоа сето му биде неомогучено, тој, како што има гласини, дека може пак да го одолговлекува процесот утре на рочиште, тој кажа не, се во интерес на вработените. Најавивте гасење на печката, меѓутоа тоа не се оствари. До кога е рокот што го давате за исплата на платите? Рокот за исплата на платите веќе е поминат, али наш последен рок е петок, оваа недела. Од УJП што е одговорот за оние средства кои што по основ на поврат на ДДВ треба да ги вратат на Фени Индустри? Таму се уште немаме одговор. Што ако не ги добиете платите до петок? Јас мислам че ги добиеме.